Наша Куманово ја доби поддршката од граѓаните како надпартиска граѓанска иницијатива. Тоа бара од нас одговорност плюс за спроведување на нашите ветени политики. И не само тоа, ова е обврска плюс за нас да покажеме вистински дека Наша Куманово ќе продолжи да се развива и да биде позитивен пример за развој на една општина во Македонија. На координативниот состанок, одржан на иницијатива на Наше Куманово, ги донесовме следниве заклучоци. Со оглед на тоа што сме граѓанска иницијатива, за сите нас кумановчани важно е да имаме најдобри идеи и проекти за нашиот град. Како градоначалник, ветив дека ќе разговарам со сите кандидати за градоначалници, за да видиме што е најдобро за нашата општина. Секој од нас зборува за соработка, а ние всушност суштинска соработка немавме. А таа соработка може само да биде добра за граѓаните на нашиот град. Затоа ги повикувам сите мои противкандидати во понеделник во 2 часот на еден состанок каде што ќе разговараме за нашите изборни програми и фузирање на таквите програми. Ќе побарам суштинските проекти од нивните програми да се инкорпорираат во една заедничка програма и заедно во следните 4 години да ги реализираме. Граѓанскиот интерес мора да биде пред партискиот или личниот интерес. Концептот за Наше Куманово излегува од граѓаните и ќе работи исклучиво за граѓаните на нашиот град. Кумановци мора да имаат квалитетни решенија, не смее да ги разочараме и знам дека моите противкандидати го имаа во текот на кампањата таквиот став.